Може да се полага за возачки дозволи во Југоистокот, по истекување на дозволата за работа на испитниот центар Аструмекс. Теоретското и практичното полагање ќе го спроведува фирмата Испитен центар Струмица, кој доби лиценца за работа од Министерството за внатрешни работи, откако беше избрана на распишаниот конкурс согласно законската регулатива. Оваа фирма веќе почна да ги спроведува испитите не само во Струмица, туку и во останатите градови од Југоисточна Македонија. Дека сите заинтересирани кандидати од Југоисточна Македонија кои имаат завршено обуката низ автошколите, а чекаа со месеци, може слободно да се пријават за реализација на последниот испит за возачка, и тоа во Струмица, Радовиш, Валандово и Гевгелија. Во сите овие градови ги имаме обезбедено сите услови согласно законската регулатива за полагање на теоретскиот испит, но и практичниот дел кој ќе се реализира на полигони под надзор на стручна комисија која е задолжена за спроведување на испитите. Речиси 10 месеци во Струмица не се полагаше за возачка дозвола. Претходниот оператор не вршеше тестирање оти немаа лиценци за испитувачите, па се чекаа законските измени. Потоа доби и забрана за вршење дејност, оти немаше полигон во Валандово, пошто осетно се намали бројот на кандидатите за обука во автошколите. Би сакале да ги охрабриме и сите оние што сакаа да станат возачи, а заради застој се колебаа, да ја отпочнат постапката, да ја поминат обуката во автошколите по нивен избор, а ние како испитен центар им стоиме на располагање да го реализираме последниот дел, а тоа е теоретско и практично полагање во сите градови од југоистокот. Според автошколите, околу 1000 кандидати беа заглавени во постапката за добивање возачка дозвола, па тие за реализација на последните испити мораа да патуваат во Неготино, Штип, Велес. Лиценцата за работа на новиот испитен центар ќе трае 5 години.